Мал Ајакс овој викенд ќе игра дерби за опстанок во првата футсал лига на домашен терен во Штип, против дебитантот Балкан во мечот од 11-тото коло. Мал Ајакс со шест бодови на дното од табелата во однос на Балкан, кој го дели седмото место со Осогово со по девет освоени бодови. Овој меч е од капитална важност и за двете екипи кои водат битка за опстанок. Шампионот Форца по поразот од лидерот Проект во првото пролетно коло овој викенд ќе гостува кај Клими, каде ќе бара враќање на победничките патеки, а домаќинот ќе се обиде да дојде до бодови со цел да остане сигурен на средината од табелата. Непоразениот лидер Проект на домашен терен ќе игра против Јувентус Серава, а ќе има и улогата на фаворит. Кеги Моби ќе гостува во Крива Паланка, каде ќе игра против Осогово, кој во претходното коло направи голем кикс, губејќи на домашен терен од Шкупи, па влезе во комплицирана борба за опстанок. Токму Шкупи, мотивиран по триумфот над Осогово на домашен терен, ќе го пречека составот на Бутел, кој ќе има улогата на фаворит.